Искусството моје, тоа најдобро го знае. Сидам на кафе, ми дзвони телефонот, дечко ми со луша вест. Набргу друг машки глас. Праќаме кола глас, ке вршиме претрис дома и дечкото ја сунит на интерес. Ми најдоа три куршуми мене, чувани за спомен од минато време, за сеќавање на љубовта моја, кој загина на место, а бевме заедно во кола. Испитувања разни, филмови еден тон, за притворна жена војник една во милион. Лишена од слобода од една станица, ме префрлија да лежам во ладна самица. Подрумска соба со железна врата, рефлектор над глава и една голема мака. Со немир во себе, гнев, тага, страф и бес. Пробав да го скршам, тој железен кафес. Надвор од контрола, тонам во себе јас, се губам и врескам со целиот мој глас. Пуштате ме дома! Идиоти, пуштете ме! Безушник во униформа отвара врата со неговиот гаден збор. Трсија да ни мотор. Од целата тортура, по тело силна бура, иде брза помош, први втор пат. Лекот не ме смирува, дојди адвокат. Таман помисли слободата се ближи, они ми испратија ка инспектори виши. Мислам дека глумиш, знаеш многу, не кажуваш, ке те задржим уште тука. Джабе јавна фаса, жена цврст камен, на машкото его овде видно му нема рамен. Треба да си гад за да одиш слободен по својот пат. На маката дојде крајот, подпишав документ и слободна се врати во мојот поинаков свет. Слободата е добра, неле? Како е да е? Ако те прашаат што сум, кажи им дека сум многу повеќе од тоа што го мислат за мене.